Со читање до лидерство. Ова е проектот на УСАИД со кој се подобруваат јазичните и математичките вештини кај учениците од почетните оделенија. Основното училиште Андреа Савески Ќикиш од Тетово е едно од 60 училишта во Македонија кое е одбрано да биде дел од читачкиот караван на проектот. Во нашето училиште успешно се реализираат и имплементираат многобројни проекти. Во моментов е во тек имплементација на проектот за меѓуетничка интеграција, а денес дојдоја, значи, во нашето училиште од Фондацијата Чекор по чекор, со кој што потпишавме меморандум за соработка и нашето училиште веќе е вклучено во тој проект. Се надевам дека успешно ќе продолжи оваа наша соработка. Денеска започнаа веќе овие активности со оваа манифестација која е организирана од страна на УСАИД и Фондацијата Чекор по чекор. Во неа се вклучени учениците од второ и трето одделение од нашето училиште заедно со нивните наставници и нивните родители. Целта на проектот е на забавен начин да се изучува мајчиниот јазик и математиката, а и да се подигне свеста на јавноста за важноста на описменувањето. Целта на проектот е да работи со одбрани училишта од сите региони во државата, се со цел да се подобрат вештините по мајчин јазик и математика кај учениците од почетните одделенија, односно од првиот циклус на основното образование. За таа цел ние ќе спроведуваме проверка на нивните постигања кон крајот на второто, третото одделение, но исто така ќе работиме и на подобрување на вештините на наставниот кадар, токму од овие две области. Ќе работиме на подготовка на образовни ресурси, ресурси за учење, и тоа не само во традиционалната форма, едукативни игри и софтвер, кои што понатаму ќе бидат дистрибуирани до сите училишни библиотеки, за да ги збогатиме истите со повеќе материјали. Ќе има исто така и можност за соработка на наставниот кадар, односно нивно вмрежување, како во самата заедница, така и надвор со останатите региони, и ќе има и исто така можности за професионален развој на наставно-воспитниот кадар. Кикиш е едно од 60 училишта кое што е избрано да учествува во проектот, што е одличен успех за училиштето. И сите придобивки кои што претходно ги спомнав како активности во рамки на овој проект, ќе ги добие ово училиште, а денес во училиштето сме и со двајца познати личности, тоа се двајца актери од театарот во Скопје, кои што се дел од нашите активности во рамки на читачкиот караван, кој што оди ги посетува училиштата и на еден забавен начин ги претставува учењето математика и мајчин јазик заедно со најмладите ученици од прво до трето одделение. Проектот на УСАИД со читање до лидерство го спроведува Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по чекор Македонија, во соработка со Бирото за развој на образованието и Државниот испитен центар. Активностите ќе траат до ноември 2015 година.